Продолжуваат активностите од кампањата за унапредување на стручното образование «Учи паметно, работи стручно». Во петок, на 7 мај, во Средното општинско училиште Гошо Викентиев ќе се одржат промотивни активности наменета за учениците од деветите оделенија и нивните родители, на кои ќе бидат презентирани струките и образовните профили за учебната 2021-2022 година и ќе се дистрибуираат промотивни материјали, брошури, прирачници, кариерни водичи, флаери за средното стручно образование. Во петок, 7 мај, во 13 часот, во дворот на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, ќе се одржи промоција на трите струки и девете профили што се изучуваат во нашето училиште. Оваа промоција е дел од кампањата «Учи паметно, работи стручно», која е организирана од страна на Министерството за образование и наука, и на самиот настан ќе присуствуваат представници од Министерството, предводени од министерката Мила Царовска. Покрај струките и профилите ќе бидат промовирани дуалните паралелки, ќе бидат промовирани можностите за стипендирање на учениците кои ќе се запишат во тие дуални паралелки и во тригодишното образование, и ќе имаме промоција на локалните компании кои се партнери на нашето училиште, во кои што учениците ќе изведуваат практичната настава. По тој повод ги покануваме сите деветоделенци и нивните родители да присуствуваат на овој настан, каде што од лице место ќе се запознаат со можностите што ги нуди нашето училиште за нивното понатамошно образование. На настанот ќе присуствува министерката за образование и наука Мила Царовска и представници од Министерството за образование. Целта на кампањата за напредување на стручното образование е промовирање на струките и образовните профили кои ги нуди Средното општинско училиште Гошо Викентиев, промоција на можностите за стипендии на учениците кои ќе се запишат во стручното образование, промоција на локалните компании кои изразија интерес за вработување на специфични стручни кадри и промовирање на можности за пракси и вработување по завршувањето на средното образование.